Ako професор, например, ќе го земе, го спомнавме за време на паузата случајот со Јохан Тачуловски, да бевте претседател, би го примиле ли во канцеларија? Никогаш. Никогаш. Значи, она што претседателот затоа изборував за помирувањето и тоа. Една работа е што владата ја напумпа таа еуфорија, создаде херој. И знаете, тоа не е случај само со Тарчуловски. Како професор, например, ќе го земе, го спомнавме за време на паузата случајот со Јохан Тарчуловски, да бевте претседател, би го примиле ли во канцеларија? Никогаш. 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 Значи, она што претседателот затоа изборував за помирувањето и тоа. Една работа е што владата ја напумпа таа еуфорија, создаде херој. И знаете, тоа не е случај само со Тарчуловски.